Штипското основно училиште „Димитар Влахов“ денес беше домаќин на четвртата по ред акција насловена „Садница плус“, чиј организатор е граѓанското здружение „Ден на дрвото засадија својата иднина“. „Од семче до големо дрвце, голема сребрена новогодишна елка“ е мотото на овогодишниот Ден на дрвото, каде најмалите учеа како од семка настанува дрво. Денеска е голем ден за екопатриотизмот, екокултурата и за Зелена Македонија, бидејќи нашите најмлади засадуваат иднина. Иднината засадува иднина. Преку учеството на учениците и децата од градинкиве, фактички ја јакнеме нивната свест, заштита на природата, бидејќи несомнено секое дрво значи живот, но исто така и секое дрво значи иднина за сите деца. Значи, преку оваа акција ги поттикнуваме сите млади и ја јакнеме нивната свест, заштита на животната средина. Тоа е нашата намера. За овој ден се поделени 250.000 семки како саден материјал за садување од видот на ова дрво, на елата, која што, значи, која што вака народски се нарекува сребрена ела. Шејс за секој градоначалник е неговиот град да биде зелен, чист и убав. Тоа е потреба пред се за жителите на тој град, а денеска ние ги вклучуваме најмалите во нашиот град, кои треба да ја креираат убавината на нашиот град. И пораката е многу силна. Кај тие деца ќе всадиме свест дека сѐ она што се сади треба да се негува и очува, а лично мислам дека ова што ќе го посадиме и ќе се фати. Па наесен ќе го посадиме во сите паркови во нашиот град и Штип ќе си го задржи епитетот на град кој е доста зелен, каде се сади многу зеленило, а пред сѐ тоа е потреба заради чистиот воздух кој го дишеме. Оваа граѓанска иницијатива има голема поддршка пред сѐ од Владата на Република Македонија и ресорните министерства, бидејќи во овој проект активно се вклучени повозрасните групи од градинките и најмалите од основните училишта од цела држава. Садиме дрво. Едно. Само едно? Да. Што значи ова за вас? Убава природа, околина. Ние сега засадивме ела, која што ќе биде добар за нашата иднина. Засадивме голем број на ели и се надеваме дека ќе бидат успешни и се надеваме дека наесен ќе ги садиме во нашиот двор. Активноста е во рамки на 15-тата акција „Ден на дрвото Садница плус“.